Македонија го празнува денот на македонската револуционерна борба. На 23.10.1893 година, најпознатите македонски интелектуалци Христо Татарчев, Даме Груев, Петар Попарсов, Иван Хаджи Николов, Антон Димитров и Христо Батанџиев во Солун ја основале македонската револуционерна организација и разбудиле свеста кај народот дека е достоен да има своја собствена држава. Денеска државна делегација, амбасадори, градоначалникот на град Скопје и министри се поклонија и положија свежо цвеќе пред споменикот на основачите на ВМРО. Денес го прославуваме најголемиот празник на Слободна Македонија, денот на македонската револуционерна борба. Може би требало уште после Втората светска војна од 45-та година да биде прогласен за државен национален празник, но и ова што успеавме да го направиме ние, сметам дека ќе остане како наследство за следните генерации. А во собранието, во областта на здравството, уметноста и писателството, наградата 23 октомври ја добија професор доктор Анастасика Поповска, специјалист ортопед за досегашното научно достигнување, Милош Линдро, писател, Дон Емилјановски, ликовен уметник и Димитар Узунски, народен фолклорист, награда зема и македонската филхармонија. Апостолот на нашата независност има кажано дека културата е еднината на еден народ. Успехот дојден како плод на тотална посветеност, а е можен само ако бескрајно се сака научната и уметничката работа, не доведе на научниот и уметничкиот врв. И по еден век, младите не ги забораваат основоположниците на македонската револуционерна борба, не ги забораваат принципите на македонските визионери за слобода на Македонија и создавање на самостојна држава.